Антонија, сега скоро излезе и твојата песна „Специјалиста“, како си, задоволна од реакциите? Дали е како што очекуваш или можеби повеќе од тоа? Па, да бидам искрена, тоа беше голем предизвик за мене и од песна и од видео. Опа, мислам дека сме тука уште, добре. Што од песна, што од видео, затоа што некако и имавме и кореографија која што за многу кратко време требаше да ја научам и многу луѓе на сет, статисти, проби претходно, така што „Специјалиста“ е еден многу поразличен проект од мене и мислам дека ќе им треба време на луѓето да ја прифатат, а и на овој албум „Жена“ дефинитивно сите песни ќе бидат различни, тоа и ми беше целта. Така што после „Специјалиста“ и овој вајб некој иде нешто сосема спротивно од „Специјалиста“ и нешто кое што можеби исто така до сега од мене не го слушнале, така што. И во кој вајб, да речеме, од целиот албум најмногу се пронаоѓаш? Уф, па, дефинитивно ќе ја издвојам „Жена“ и така и се вика албумот и таа ќе биде носечка песна на албумот, така што „Жена“. Дали може да очекуваме исто дует со Џокер некогаш? Може, зошто да не? Не сме размислувале. Јас сум секогаш за соработки. Можеби не на овој албум, затоа што веќе ќе имам еден женски дует, еден машки, женскиот нема да го откријам, машкиот е со Врчак. Можеби една или две песни, ќе видиме, една имаме сигурно која што е дуетска и ја работиме, така што можеби некогаш, зошто да. Јас сум за соработки. Кажи ми, ако во животот би била филм, кој филм би била? Мислам, кој жанр? Уф, па можам да кажам филм. Може, „Step Up“. Дефинитивно. Да. Дефинитивно „Step Up“. Кажи ми, кое е најлудото барање што си го добила од фан до сега? Дали има воопшто такво? Најлудото барање? Мене, не знам дали е лудо, ама мене ми е многу, многу интересно кога ќе ми кажете: „Молам се, следи ме на Инстаграм, ова е мојот Инстаграм“, и сега ги запишувам у ноутс, за да ги Заследила? Сум заследила, сум заследила, меѓутоа сега во последно време не, затоа што ако едно детенце побара да го заследам, тоа ќе сакаат и сите, така што, што знам, еве, можеби сега овие кои што ми побараа да ги заследам, ќе ги заследам. Има некои три-четири дечиња. Ако утре се разбудиш како анимиран лик, кој анимиран лик би била? Анимиран лик? Ариел? Може, спаѓа во анимиран, да, Ариел. Баш така грациозно. Ариел ми е еден од омилените цртани и музиката на Ариел ми се допаѓа многу, така што ете, Ариел. Со која песна си обседната во моментов? Обседната? Па ја слушам „Јас не сум виновен“ од Тоше, искрена да бидам, во последно време. Друга, друга. Има една песна, „Nuestra canción“, што ми се свиѓа многу од еден последен филм што го гледав, „Culpa mía“ се вика филмот. Ете, таа е можеби песна, нешто од „Нокаут“. Па ете, има неколку. Има неколку. Да имаш скип копче во, нели, во реалниот живот, за што би го употребила? Скип. Скип, па ајде на минатото, може. Има нешто за што се каеш? Не, јас во животот за ништо не се каам и ниедна моја одлука не била погрешна, мислам се испоставила дека не е погрешна. А и јас сум за тоа да, ако згрешам, можеби е подобро да згрешам и да се изгорам и да видам како е и да научам да некоја лекција да извлечам од сето тоа, така што јас сум секогаш и за грешки. Ќе може едно 10 е ама, едно брзо пет прашања? Ајде. 10 е ама вози Пунто. Може да вози Пунто, не е проблем. Јас возев Citroen C2, така што тука се негде со Пунто. Можеби мојава е полошо. 10 е ама превртува очи на твоја песна. Нула. Ако е со мене, мора да ме поддржува и ни да не му се допаѓа песната, може да ми каже не ми се допаѓа, ама да ми превртува со очи, мислам дека е баш непријатно и некултурно. Мислам, не, тоа веќе не е почит спрема партнерот. 10 е ама конзумира многу алкохол. Нула. Се во умерени дози, јас не сум за Не сум против алкохол, нормално секој знае да си се напие чашка, две, пет, сум имала и јас две-три пијанства во животот, меѓутоа алкохол на дневно ниво по не знам колку литри. Десета јама не те почитува во јавност. Нула. Дефинитивно. Десета јама нема манири, не ти отвара врата, нели, џентлменски манири. Па, искрена да бидам, не патам по тоа, да некој ми отвори врата или ми го потргне столчето за да седнам. Искрено, до сега ниеден партнер не го правел тоа за мене, така што не патам по тоа. Ајде, што знам, седмици. Фала ти, Антонија. Што?